Создадена далечната 1992 година, од една малска ординација, поликлиниката Неуромедика прерасна во вистински бренд во македонското здравство. Бројката од 147.000 пациенти за минатата година завработените представува доволен мотив за денеска да биде поставен камен темелникот за изградба на болница. Осветувањето го изврши поглаварот на Македонската православна црква, господин Стефан. Доаѓа, сака да вложуваат, да докапитализираат, да влегуваат со нас разни инвестициски фондови, разни корпорации светски, разни банки од сите земји. Турција, Швајцарија, Германија. Да не ги набројувам, но останавме горди на она што е препознатлив бренд, бренд што ќе биде символ на македонското здравство и бренд кој што ќе биде чисто македонски. Во центарот на Скопје, на 8 ката, болницата ќе содржи диагностички и ургентен центар, амбуланти и операциони сали, со што Неуромедика прераснува од поликлиника во болница.